Во Основното училиште „Климент Охридски“ во Облешево се одржа спортски натпревар помеѓу училиштата од Облешево и Соколарци, како последна активност предвидена во програмата за спроведување на проектот на тема „Превенција од никотиноманија“, кој започна во почетокот на јануари оваа година и беше спроведен од страна на општината Чешиново Облешево, а во соработка со претставници од Одделението за превенција при СВР Штип и двете основни училишта од Облешево и Соколарци. Општа цел за реализација на овој проект е заштита на младите од никотинот и намалување на бројот на млади кои би започнале да употребуваат цигари. Овој проект се спроведе со цел да придонесе за подигање на свеста кај младите за штетните последици од употребата на цигари. Со проектот беа опфатени неколку активности, и тоа обука на врснички едукатори од основните училишта, одржување на едукативни предавања на учениците од пето до девето одделение и одржување на спортски натпревари во рамките на училиштата. Со овој проект се опфатени учениците од пето до девето одделение, или вкупно 250 ученика, а на денешната активност активно учество зедоа покрај учениците, наставниците и неколку родители.